АД Водостопанство на Република Македонија, подружница Брегалница Кочани, поголем дел од побарувањата од земјоделците за воден надоместок веќе ги наплати. Директорот на подружницата Николчо Гоцев вели дека очекува до крајот на јануари да биде исплатен целиот долг од 58 милиони денари. Завршиме со доставата на фактурите, па, по пошта и на рака. И сега секојдневно, значи, луѓето доаѓаат и уплаќаат за воден надоместок. Тие кои што имаат проблеми доаѓаат, даваат забелешки, така да исто еве еден апел за сите кои што имаат проблеми со нерешени правно-имотни односи, со давање на нивното земјиште на други да ги работат или слично, да дојдат да го регулираат што побрзо и да може да ги расчистат своите проблеми. Па секојдневно стигаат средства, така да очекуваме дека до крајот на јануари дека ќе бидат уплатени сите средства. 58 милиони денари се средства кои што во овој момент му се неопходни на претпријатието за поправка на одделни делници од мрежата на системот за наводнување, посебно од десниот магистрален канал. Во однос на донесениот годишен план за наводнување пак на земјоделските површини за наводнителната сезона 2017-та, до подружницата во Кочани стигнале некои ситни забелешки, вели Гоцев. Во врска со планот за наводнување за следнава сезона 2017-та, кој што беше истакнат на нашите огласни табли во подружница Брегалница, очекувавме забелешки кои што беа донесени во писмена форма, беа разгледани, исто така беше одговорено на тие забелешки. Истиот план претходно беше претходно план, значи, го истакнавме официјалниот план и со тоа веќе е официјализиран, го имаме истакнато и по местните заедници. Инаку, согласно донесениот план, во наводнителната 2017 година ќе се наводнуваат вкупно 10.000 хектари, што е за 500 хектари повеќе во споредба со 2016 година. Во планот за наводнување доминираат житните култури на над 8500 хектари, од кои оризот на површина од 5200 хектари.